Моментално се наоѓам во мал град Оракива, некаде на 100 км северно од главниот град Тел Авив. Ситуацијата тука е мирна, безбедна е, можам да кажам, сега, бидејќи се работи сепак за воена состојба, веќе има прогласено воена на цела територија на Израел. Можам да кажам дека нешто се начувствува дека не е како што беше предходните денови. Но сепак е мирно, можам да кажам дека е мирно тука од саботата до ден денес не слушнахме буквално ни сирена, ни еден истрел, така да се надевам дека со Божјата воља така и ќе остане. Па да, бидејќи ние се наоѓаме на малце побезбедно место, како што кажав, расположението ние час горе, час доле, меѓутоа се решивме сепак да се вратиме назад. И да, единствен начин е да се вратиме со тој владен авион. Во предходниве неколку денови имаше наши пријатели, доста од нашите пријатели се вратија назад во Македонија, пред се преднос добија луѓето кои беа во овие два града на југот кои беа погодени баш од овие терористички напади, така да нив некои 30, можам да кажам 40 со некои туристи кои беа заглавени, меѓутоа тие беа излечени уште првите денови од Русове. Па не би можел да оценам, не би можел да кажам. Ја би бил благодарен и на овој лет, кога и да се случи. Можеше да е побргу, да, можеше да биде тоа поскоро. Веќе е недела дена се како ќе стане од тој терористички напад. И мислам дека можеше да биде и порано, можеше да биде уште пред ден-два. Ние имавме купено, сега се работи па за тешка ситуација, се работи за Израел, знаеме каква земја. Еден аеродром, Бен Гурион, сега не е ни до, предпоставам, ни до македонската амбасада, ни нашата држава, сепак тука Израел се прашува кој може да следа, кој може да полета. Па не знам, тука имам доста пријатели израелци, имам доста пријатели и арапи, палестинци буквално. Малце менталитетот е нивен е поразличен, на пример сите мои пријатели кои ги знам се веќе регрутирани, веќе се на распоредени каде и да се распоредени, се баш се не знам како ништо да не се случило, баш име чест тоа да го што се таму каде што се. А страф од ескалација, нормално дека постои да не се замеша некоја друга, трета земја, нели? Мислам дека тоа е во исчекување и цел свет, не само ние. Па искрено, овде ние каде што сме и доле веќе Израел, доле веќе во Тел Авив и веќе по на југ, мислам дека се нормализира цела индустрија. Тука ние не сме престанати со работа, сега бидејќи се припремаме за затварање, за заминување. Овие два дена не сме на работа, не работиме, веќе полека се припремаме за назад. Можам да кажам дека се работи нормално. Па видов дека наши сограѓани, не сограѓани, така македонци се заглавени во појас од газа, но не знам ништо повеќе, не знам за кои се работи, стварно не имам слушно. Морам да кажам и тоа дека овде во Израел има и доста македонци кои планираат да останат, кои сметаат, кои се чувствуваат доста безбедно и дека сакаат да останат овде. Така и тоа е за поздравување. Но има и така кои ние не сме, во моментот сме некои 90 луѓе кои се треба да се вратиме назад.